Вечерва со почеток од 20 часот тука во Античкиот театар во Охрид ќе се одржи 26-тата по ред годишна конференција на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ. Оваа годишна конференција одиме со мотото „Движиме“. Го одбравме ова мото поради две причини. Првата причина е поради фактот што Унијата на млади сили е движечка сила и столб на ВМРО-ДПМНЕ, а втората причина е поради фактот што без разлика на околностите, без разлика дали сме на власт или пак во опозиција, нас тоа не ни менува. Како Унија на млади сили секогаш сме на браникот на државните интереси и на интересите на Република Македонија. Вечера овој театар ќе биде преполн од млади луѓе, млади луѓе кои што имаат ентузијазам и енергија да работат заедно за нови победи. Сакам сега да искористам оваа прилика да ги поканам и сите останати луѓе, постари членови на партијата, но и симпатизери неопределени, доколку имаат можност и се наоѓаат денеска во градот Охрид, да ни се приклучат на нашата годишна конференција. Годишната конференција ќе има формален и неформален дел. Во неформалниот дел ќе имаме културно-забавна програма и изложба, додека пак во формалниот дел ќе имам јас лично говор и претседателот на нашата партија, господинот Никола Груевски. Ви благодарам.